Planinské avantúry, prvá sezóna, proširená na Telma. Со искрена желба да се сопре со уништувањето на Скопската планина водно, подсетување на две од многуте патеки низ белите дробови на градот. Овој благодет заслужува да биде дел од сечија планинска авантура, па и од нашата. Димитар Цветкова, Јужна, По бандерите и многу други. Во делот на самопомош и преживување, изработка на стапици.